Независниот синдикат на полицијата вложува јавна реакција на пресконференцијата на директорот на Управата за извршување на санкции во врска со настаните од казнено-поправната установа Затвор Штип. Во споменатата пресконференција директорот не ја објавува реалната состојба, туку прави шоу за граѓаните со цел омаловажување и дискредитирање на колегите, велат од синдикатот. Сметаат дека секој настан треба да биде истражен професионално и со должно внимание и да се избегнува јавна осуда пред да биде завршена постапката. Бараме од директорот и до сите останати функционери кои периодов ја коментираат работата на полицијата, во иднина кога објавуваат или коментираат работа на полициските службеници, тоа да го прават со внимание по завршувањето на постапките во целост, велат од синдикатот на полицијата. Вчера демант имаше и од група вработени лица од затворот во Штип. Тие во целост ја негираа според нив лошо составената приказна, пласирана во јавноста. Тврдиме дека вистината е сосем поразлична и постапувањето во однос на пронаоѓањето на сомнителни предмети, фрлени од страна на лицата кои дојдоа до затворот, во овој настан преку безбедносниот ѕид, беше во правец на тоа да го пронајдеме она што е фрлено и доколку има било што недозволено да го одземеме и да го пријавиме во СВР Штип. Во текот на ноќните часови потрагата заврши без успех, но во текот на утринските часови со самото разденување повторно е направен обид да се пронајдат предметите, при што успешно е пронајдено најлонска кеса, во која кеса е пронајдена и сомнителна прашкаста и тревкаста материја, велат групата вработени лица од затворот. Оттаму додадоа дека во ниту еден момент нема простор за сомнеж дека некој од затворските полицајци постапувал спротивно на своите работни задачи и соработувал со осуденото лице во негова полза. Демантите пристигнуваат по објавата дека затворски полицајци помагале на затвореник да го пронајде својот скап часовник кој му го изгубило кучето Цеца, а всушност барале топка со дрога.